Бисмиллахи рахмани рахим. Вие го слушате седмиот дел од книгата Аллаховиот зикр. Ова е македонски превод на говорот кој го одржал Хазрети Мирза Баширудин Махмуд Ахмад разијалаху анху, халифатул Месих II, во текот на Џалса Салана, годишен собир на Ахмадија муслиманскиот џемаат на 28 декември 1916 година и Фазл Умар фондацијата го печатела на урду јазик како Зикир и Иллахи. Рабва, декември 1982 година. निगाहों ने तेरे मुझ पर किया ऐसा फसोसा की, निगाहों ने तेरे मुझ पर किया ऐसा फसोसा की. Мажот и жената треба да избегнуваат да одат заедно в кревет. Меѓу обичните муслимани таа практика може да и наштети на духовноста, но кај напредните не влијае штетно. Чесниот пратеник салаллаху алейхи веселем спиел во ист кревет со своите жени. Тој поседувал возвишен духовен статус и неговата духовност не можела да биде загрозена. Обичните муслимани треба да бидат внимателни. Телесните страсти штетно влијаат на духовноста, затоа исламот поучува: и јадете, и пиете, но не минете ги границите. Зошто исламот ни забранува да ги минуваме границите? Затоа што штети на духот. Луѓето кои владеат над навсот нема да изгубат ништо со заедничкото спиење, но обичните муслимани ќе увидат дека тоа нивните умови ги држи наклонети кон страста. Тоа пречи на духовноста и им пречи да станат. Последниот метод е исклучителен. Тој помага во станувањето за тахџуд и ја спасува личноста од многу гревови и слабости. Пред да заминете на спиење, размислете дали имате некакви злобни намери или чувствувате ли некој гнев и предрасуди кон некого. Ако е така, отстранете го тоа. Чистењето кое ќе го постигнете со оваа вежба ќе ве оспособи да станете за тахџудот. Срцето треба да биде потполно чисто кога одиме во кревет. Секој кој мисли дека треба да има такви склоности и дека тоа е вредно, нека се потсети дека преку ден може слободно да се впушта во нив, но дека за нив нема потреба и ноќе. После се, тој сигурно нема со некого да се бори преку ноќта. Кога таквите мисли еднаш ќе бидат искоренети, тие сигурно нема повторно да се појават. Па дури и да се појават, штетата од нив нема да биде толку голема. Резултатот од некоја работа често зависи од тоа колку долго таа била под влијанието на нешто друго. Ако нешто избришете со сунгер, тоа ќе биде влажно. Ако сунгерот го чувате во вода, тој ќе биде накиснат. Мислите кои се задржуваат и повторуваат во вашиот ум, цела ноќ ќе навладеат во вашето срце. Таквите мисли преку денот не можат да направат голема штета, затоа што умот е зафатен со други активности, но ноќе умот е слободен за да биде под влијание. Отфрлете ги лошите мисли против другите кои се јавуваат пред да одите в кревет, за да не фатат корен. Тогаш нема да ви биде тешко да се ослободите од нив. Покрај тоа, ако се случи да умрете ноќе, нема да сте во состојба да барате прошка за овој грев. Ако еднаш го отстраните гневот, постојано ќе бидете ослободени од тоа. Ако на тој начин се очистите себе си во ноќта, сигурно ќе бидете благословени да станете за тахаџуд. मेरे दिल की तमन्ना है तुझे मालूम है जो कुछ मेरे दिल की तमन्ना है. Концентрацијата во намазите. Јас сега ќе зборувам за одржувањето на концентрацијата во намазите, предмет за кој често ме прашуваат. Може би вие ќе практикувате некои од методите кои ќе ги опишам.
Ако сте ги практикувале исправно во целост, сигурно сте почувствувале корисен резултат од нив. Шеријатот, исламскиот закон, во делот на вршење на намазите има пропишано некои правила за одржување на концентрацијата. Заради своето собствено незнаење, многу луѓе не извлекле корист од тие правила. Јас ќе додадам овде некои начини за нивно изведување, кои не се општо познати, но можат да бидат од корист. Дозволете ми да почнам со еден општ принцип. Кога некој навистина верува во некоја постапка која користи, тој од тоа добива поголема корист. Сандо бил експрес за зајакнување на мускулите во Европа. Тој рекол: вежбата е неопходна за здравје, но во исто време морате да верувате дека вашите раце и мускули стануваат посилни и поцврсти. Рацете со вежба стануваат посилни, но кога го додадете и верувањето дека телото има корист, тоа природно делува на него. Без таквото верување, потенцијалниот ефект во голема мера ќе биде изгубен, а користа намалена. Правилата на шеријатот, исламскиот закон, кои помагаат во постигнувањето на концентрацијата. Некои од правилата за концентрација кои се вклучени во шеријатот се: земање вуза, абдест, миење е неопходно пред започнувањето на секој намаз. Семокниот Бог создал средства за пренесување на мислите и чувствата. Еден од нив е нервниот систем. Тој действува како канал кој ги пренесува човечките чувства на другите нешта. Честниот пратеник салаллаху алейхи веселем, додека го учел ајетул курси, дувал во дланките и со нив минувал преку телото. Дали мислите дека тоа е бескорисна постапка? Не, вистината е дека мислите од една на друга личност преку нервниот систем, а исто така и преку гласот и здивот. Честниот пратеник салаллаху алейхи веселем ги довел овие средства под контрола учејки го ајетул курси со својот јазик, потоа со дување во дланките и тогаш со поминување преку телото. Накратко, нервниот систем, видот и здивот се средства за изразување на мислите. Затоа исправните муслимани, вклучувајќи го и честниот пратеник салаллаху алейхи веселем, учеле одредени зборови да постигнат целосна духовна корист, додека дуваат или го допираат телото. Затоа што нервниот систем е канал за изразување на мислите, честниот пратеник салаллаху алейхи веселем ни наредил да правиме вуза со цел да ги очистиме мислите. Главниот излез за изразување на мислите се устата, рацете и стапалата. Се бара тие да бидат чисти. Експериментите покажуваат кога устата, рацете и нозите се измиени со вода, линијата од зли мисли се прекинува. Абдестот ја прекинува линијата на мисли однадвор и создава мир и удобност. Ова пак помага на концентрацијата. Кога земете абдест, цврсто решете дека со тоа ќе ги истерате сите непотребни мисли. Со овој став ќе доживеете дополнителна цврстина и вашите мисли нема да бидат расеани. Друго средство кое помага во концентрацијата во намазите е намазот да се врши во џемаат, во група, во џамија. Човечките мисли функционираат преку процес на поврзување. Кога Хасо го сретне Хусо, тој го прашува за неговиот син Емир. Иако Емир е неприсутен, средбата со Хусо го подсетува на Емир. Така работи човечкиот мозок. Кога ќе видите нешто, вие се сеќавате и на нешто друго поврзано со него. Ако некој врши намаз на место наречено Божја куќа, каде намазот се врши и ден и ноќ, тој сигурно ќе мисли дека стои пред Бога, заради чие обожавање е создадено ова место. Тогаш тој ќе почувствува дека мора да го послуша својот Господар со вистинско срце. Честниот пратеник салаллаху алейхи веселем наредил муслиманите да определат место во куќата во кое ќе се извршуваат намазот и тоа да го прават исклучиво на тоа место. Може би помеѓу вас има некои кои такво чувство немале никогаш во џамијата, но сега таа работа е објаснета. Ќе бидете во состојба да одите во џамија со тоа чувство.
Тоа ќе ви помогне да ги контролирате своите мисли и да се концентрирате на својот ибадет и да го најдете вистинскиот мир. Наредбата да се свртиме на кај Каба, првата Божја куќа изградена во Мека, исто така помага во постигањето концентрација. Градот Мека има многу одлики. Овде Аллаховиот миленик Ибрахим алейхиселам во покорност на Божјата волја ги оставил жената и детето без никакви средства. Затоа што тој го направил заради Бога, тој го умножил неговото потомство, кое е безбројно, како звездите на небото. Помеѓу неговите потомци родени се многу пратеници. Конечно, личноста која е родена да го реформира целото човештво, воздигната е од неговото потомство. Кога човек ќе ја увиди мудроста од свртувањето на лицето на кај Мека, вдахновена е од жртвувањето на Исмаил алейхиселам. Неговиот ум размислува за фактот дека Бог, заради чие обожавање тој сега стои, Господар на голема чест и возвишеност. Ова сваќање помага да се отстранат грешните мисли и ја води личноста кон препознавање на величеството и славата на Аллах. Учењето езан, повик за намаз, исто така помага во концентрацијата. Повикот Аллаху екбер, Аллаху екбер, Аллах е најголем, Аллах е најголем, го подсетува тој што клања дека Бог пред чие присуство се повикани е најголем. Тој ќе ја зголеми концентрацијата во намазот. Честниот пратеник салаллаху алейхи веселем вели дека езанот се учи да го натера шејтанот во бегство. Кога човекот ќе свати дека целта на езанот е да ги изрази величеството и славата на Бога, тој ќе ја цени неговата мудрост. Сега, откако научивте за ова филозофија, запамтете ја и кога ќе чуете езан, ќе имате полна корист. Кога спомнувањето на Божјата величественост и слава ќе се всадат во вашиот ум, другите мисли ќе исчезнат и ќе се постигне концентрација. И каматот, кратка верзија на езанот, се учи на почетокот на намазот во джемаат, во група, исто така го свртува вниманието на величественоста и славата Божја. Сите работи кои се однесуваат за езанот важат и за икаматот. Честниот пратеник салаллаху алейхи веселем вели дека икаматот исто така го тера шејтанот во бегство. Тој мислел дека икаматот ги отстранува сите зли склоности и ја унапредува концентрацијата во ибадетот. Правилниот ред на оние кои клањаат става ред и во мислите и не им дозволува да се распрснат. Кога физички се направат редови за намаз, длабоките мисли исто така се тука. А заради тоа што оваа форма на редовите која е прикажана во намазот вдахнува стравопочит, секој стои пред кралот на кралевите во целосна тишина. Честниот пратеник салаллаху алейхи веселем вели: држете ги своите редови прави, за срцата да не ви бидат искривени. Какво е значењето на редовите? Едноставно, надворешниот неред штетно влијае на духовниот склад. Седмото средство за постигнување на концентрација во намазите е ниетот, намерата. Зашто кога наредите на умот да работи нешто, тој тоа и го слуша. Ниетот не значи дека со зборови треба да го кажете името на имамот, бројот на рекатите и свртувањето на кај Каба. Намерата за вршење на намазот треба да биде направена во срцето. Велат дека некој човек се уплашил во врска со ниетот, а особено од спомнувањето на името на имамот, оној што го предводи намазот. Ако застанел на линијата зад другите не бил задоволен кога се велело зад овој имам, тој се сомневал заради тоа што помеѓу него и имамот имало други луѓе, дека тој не е вистинскиот зад тој имам. Така тој одел напред и рекол зад овој имам, но и така не бил задоволен, па отишол уште понапред. Го чепнал имамот и рекол зад овој имам. Тие кои патат од такви сомнежи не се во право и тие ги трпат последиците. Тој ниет е претворен во непотребен товар. Навистина, намерата се однесува на срцето. Кога застанете заради намазот, мислите активно на намазот. Подсетете се она што ќе го работите. Штом ќе го разберете тоа, ќе почнете да ја развивате понизноста и ќе почнете да се концентрирате. जोश
वहशत है तो सर में है जुनू साकी, तो सर में है जुनू साकी. Денес го завршивме седмиот дел од книгата Аллаховиот зикр. Еселаму алейкум.